Аспект на таа индиректна надлежност на општината Аеродром итекако има што да направи градоначалникот. Ја го слушав Дејан во некој интервју како збореше дека општина Аеродром е единствената или прва општина во Македонија што поднела кривична пријава против непознат сторител за загрозување на здравјето на граѓаните. Затоа ние немаме решение на овие прашања, затоа што не адресираме одговорноста таму каде што треба. Прва работа што ќе направиме, поднесување на кривични пријави против одговорните лица за непостапување по службена должност во општината Газибаба, град Скопје, Министерство за животна средина и Пазарниот инспекторат. Мора прво да ја адресираме одговорноста чија е ова. Не може да дозволиме у 21. век ние да дишиме загаден воздух. Луѓе, за 10 години треба онкологија да отвориме ние у Аеродром. Децата наши канцер ќе фатат. И сега ние ќе се препукуваме цел било надлежноста. Кривични пријави за непостапување по одговорност. Тоа е нашето решение со кое што ќе постапиме во однос на Вардариште, а тука да не заборавиме дека и Усје. Иста ситуација и со Усје. Значи, Скопје е најзагаден град у Европа и у светот. Општина Аеродром најпогодена. Жителите на Ново Лисиче и на Реонски, значи, буквално се гушиме у канцер, не можеме да отвориме прозор. Тие работи мора да застанат, ќе ставиме крај на ово лудило.